Любов мой македонски народе! И благодарам што сте тука, и благодарам и на тие што не поддржуваат од дома. Само би било убаво да се тука, да сме полнокубрени, енергијата тука да покажем. А сега, јасно ли ви е кои се овие? Матурантиве, кои ќе влезат во црниот тефтер на историјата во Македонија. Да ги прочитам. Еден по еден на сите овие собери ќе ги читаме. Ова се велепредавниците, гробарите на македонскиот јазик, на македонскиот народ, на македонската историја, на македонизмот, на Македонија. Имињата на претениците кои гласаа за законот на двојазичност се Петар Атанасов, Анета Симешка Димовска са, Павле Богоевски, тој кажа са, лажеше Петар. Костадин Ацески, и тој кажа са. Диме Велковски, и тој се изјасни со са. Сашко Атанасов, и тој кажа за. Лидија Тасевска, Сраму, и ти кажа да. Милева Георгиева, и ти без срамничке кажа за. Мирослав Јовановиќ, и ти кажа за. Панче Иванов, и ти кажа за. Ристе Ташев, за. Илија Камберовски, и тој кажа за. Александар Кирацовски, и тој кажа за. Петијане Китев, и ти кажа за. Далибор Богдановски, и ти кажа за. Сашко Костов, за. Катерина Кузмановска, и таа кажа за. Жаклина Лазаревска, и таа кажа за. Мери Лазарова, и ти кажа за. Хари Локвенец, и тој кажа за. Пранко Маноиловски, и тој кажа за. Уа, педавнику! Никица Корубин, и тој кажа за. Горан Милевски, и тој кажа за. Сонја Мирковска, и таа кажа за. Горан Мисовски, и тој кажа за. Јован Митрески, за. Маја Морачин, за. Јулијана Николова, и таа кажа за. Петира Бачиевска Наумовска, и таа се изјасни со за. Илија Николовски, и тој кажа за. Костадин Костадинов, и ти кажа за. Чедомир Саздовски, и тој кажа за. Кети Смилевска, и таа бесрамничка кажа да, за. Славица Шумановска Битева, и таа кажа за. Многу жени кажа не за. Ирена Стефковска, и таа кажа за. Фросина Ташевска Ременски. Таа кажа за, јасно ни е, ништо чудно. Благојче Трпевски, тој кажа за. Томислав Тунтев. Уза него, лажеше, лажеше, викаше, немат двојазичност, немат. Јагода Шакпаска, и таа кажа за. Татјана Лалчевска, и таа кажа за. Татјана Прентович, и таа кажа за.
Ivana Tufekić. Ua! И таа срамничка каже за. И на крај Самка Ибраимовски, тој бесрамник каже за. Да ги запомниме, да не ги заборавиме, та нивното велепредавство да не ни се повтори.